Как руководитель на группа Таяна, уметничий руководитель, моя должность была пред все стручна. Може да се формира покрай вокалната група Яна, може да постои оркестър, народен оркестър, типичен народен оркестър. И аз можеше да ги барам луѓето во Виница, кои можат да свират. Што се однесува до репертуарот, тоа беа народни песни, обработени од страна на композитори македонски, а претежно јас ги обработував песните, ги правих аранжманите и за вокалот и за инструментите, така да повеќе се служев со моето долгогодишно искуство, бидејќи работев во многу оркестри преку целиот живот, така да што имав една смисла за аранжирање и тие композиции ги припремав, обработував само за пејачката група Јана. Насекаде ние освојуваме видни награди, признанија, дипломи, потоа јубилеи во Виница кој се организирана. Немаше место каде што групата Јана не настапуваше. А што се однесува пак за стручни делби, рековте, да се вратам малку назад, дека нашите песни исклучиво беа од нашиот крај, од виничкиот крај. Тука имаме песни, застапени стари песни, јас кои што ги знаев, и се послужував од некој литература музичка, која беше издадена во Скопје, така да ги најдовиме тие песни, и рекова пред предходните мои членчи, почнаме со интересна драматизација на овие песни. Тоа беше нешто ново во народната песна, да го одбегнеме тој статичен настав, и така да имаме голем успех. А немаше место кај што не сме били, верувате. И групата е толку и ден денес како се видиме, разговараме, а луѓето си се подсетува да ќе спомени, емоцира спомени. Член сум на групата Јана уште од нејзиниот почеток од 1977 година. Со виолината прв пат се запознав некаде во учителската школа и таму свиревме со нашиот диригент, уште таму бевме заедно во исти клас со класници и свиревме и таму во Народниот оркестр. На идеја за формирање на групата, кога дојде, Борко Данилов ме повика и мене, бидејќи знаеше дека јас знам да свирам на виолина, макар да во тоа време веќе бев подзаборавил да свирам, сепак, после со големи вежби, со големо вежбање и самооткажување, со него ние почнавме и достигнавме прилично добри резултати во свирењето. Се сеќавам дека во почетокот ни беше доста тешко, меѓутоа, во тек на времето ги совладувавме сите песни што нашиот диригент ги подготвуваше и
доста успешно настапувавме на сите места кај што одевме. Шанса ми беше со групата да ја прошетам цела Македонија, а покрај тоа и во тоа време Југославија, каде бевме за Валјево, за Белград и за други места. Со групата ми поврзуваат многу убави спомени, секаде кај што бевме, бевме многу убаво примени, настапите ни беа следени со големо внимание и еден од најдобрите сеќавања за мене беше кога бевме во Охрид на сцената во Сарај, на отворена сцена која исполнувавме песната за Гоце, тогаш на отворена сцена добивме аплаузи од публиката пред преполните трибини и тие спомени никогаш нема да ги заборавам. Кога се навраќаме на спомените за оркестарот и формирањето на групата Јана, во сеќавање ми е тоа што во оркестарот членувавме повеќе души, јас ги знам скоро сите, во првиот состав беа Борко, па беше Стојанчо, беше Благојчо, беше Фейзи, Слането, Митко и други. Тогаш тие беа во почетокот, подоцна се вклучи во групата и Лупчо, кларинетисточно ни тука, и други исто така членови, Владко, Емилчо, и додека јас бев член активен во групата, помина една цела плејада на млади деца кои дадоа свој допринос во снимањето на и во пеењето и во свирењето. Тука можам да кажам дека имаше едно прекрасно другарство меѓу сите нас, значи меѓу оркестарот и меѓу членовите на женската пејачка група Јана. Исто така во сеќавање ми и ставањето на името на групата кога нашиот диригент на еден состанок вака сите се прашавме како да се вика групата, тој рече дека по негов предлог сите прифативме таа да се вика Јана, зашто Јана е едно име кое е испеано во сите песни македонски, го има секаде и заради тоа еве нашата група тогаш го понесе тоа име. Јас членувам во групата Јана од 1981 година. Многу интересно да ви кажам за моето членување во групата. Сакам да се поврзам уште од по-младите, така речено, 10 години. Музиката многу ја сакав, али во животот немав многу шанса да се бавам со музика, така да
негде околу 25 годишна возраст моја, се сретнав со раководителот на уметничкиот раководител на групата Јана Борко Данилов и кроз еден разговор за работата на групата Јана и за членувањето на членовите, кај мене се роди една желба голема да се зачленам јас во групата. Беше малку потешко што го одбрав еден од најтешките инструменти на кој треба да музицирам во групата, тоа беше инструментот кларинет. И тоа беа моите првите чекори во музиката. Првата средба со оркестарот во кој тогашно време членуваат, како што го спомнав, раководителот Борко Данилов, Мијалче Трајков виолина, Благој Николов армоника, фејзи джез и Слането контрабас. Така да, иако раководителот не веруваше многу дека може вака на вакви инструменти да се свири за толку кратко време, со наши напори створивме еден оркестар од кој не само што ние бевме задоволни, него беше задоволна и публиката таму каде што настапувавме заедно со пејачката група Јана, која ја пратевме во музиката. Ансамблот Јана и понатаму останува синоним за староградската песна во Виничкиот крај. Група која на репертуарот ги негува песната и обичаите. Со Јана се започна една значајна страница на музичкото живење во Виница, која веруваме ќе продолжи да се пишува и понатаму.